Што е вистината за случајот што го отвори опозицијската ВМРО-ДПМНЕ со тврдење дека станува збор за афера на Управата за јавни приходи, во која се вмешани високи функционери од власта, а во која преку малверзации со ДДВ државниот буџет е оштетен за 20 или 30 милиони евра? Алармиравме веднаш, штом ги утврдивме овие небулозни дејствија од страна на даночните обврзници. Затоа не може да дозволам да се кажува дека станува збор за скандал на Управата за јавни приходи, туку скандал од незаконско работење од страна на даночни обврзници кои што се сопственички поврзани и кои Точно е дека некои линии водат до функционери во власта? Не би можело тоа да го напоменам сега, заради предистражната постапка. Се појави една информација од извор од ДУИ на кредибилен медиум за тоа дека дури и ДУИ би биле за предвремени избори ако во јуни нема пробив на планот на евроинтеграциите. Нема зошто да има било каква загриженост за некаква нова ситуација, која што значи дека и ДУИ би прифатило избори во јуни.